Се наоѓаме кај Виничкото кале. Оваа асфалтирана површина предизборно ја направи Емил Дончев. Покрај тоа што е узурпирано приватно земјиште, за кое што граѓаните на општина Виница секојдневно реагираат поради брзање за собирање гласови, фирмата блиска до локалната власт во најкус временски рок го изгради паркингот за калето. За непол месец почна да се распаѓа и представува опасност за посетителите, бидејќи ако овде се паркира автобус, постои можност за уривање на насипот на кој е направен паркингот. Уште еднаш се потврдува дека без секојдневно работење нема успех, а проектите на брзина направене се залудно потрошени народни пари. Јас како градоначалник ќе градам проекти низ целиот мандат, како тие би биле квалитетни и долготрајни,